Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте на програмата на К3 телевизија, вообичаен термин резервиран за утринска програма. Направен од моје име и од името на К3 телевизија на сите проволачиња да им посакаме успешна школска година, да бидат добри ученици и да ги остварат своите амбиции во понатамошниот тек на животот. А ние работно понеделнички стартуваме со нашата емисија. Имаме представници, гости од тенискиот клуб Куманово 2010. Интересна тема. Се надам дека ќе го задржиме вашето внимание. А мои и ваши гости се председателот и тренерот на тенискиот клуб Куманово, господинот Горан Китановски. Добро дојдовте. Добре. Мојата десна страна велат кумановци новиот Новак Ѓоковиќ, Матеј Додевски, кој има само 10 години. Од левата страна Леонид Андреј и Михаил Андреј. Интересна тема. Тенисот е малку специфичен спорт, велат и скап. Меѓутоа, ете во Куманово има луѓе кои сакаат да работат со млади таленти. Вие сте Горан еден од тие. Па еве на почетокот дадеме еден воведен дел за мала лична карта на тенискиот клуб Куманово 2010. Од каде е оваа иницијатива? Направен да го формирате клубот, вие 8 години постоите. Не е тоа мал период и да ни ги опишете вашите први почетоци. Во Куманово има повеќе луѓе кои го сакаат тенисот и одреден дел од нив играат тенис. Веќе 15-20 години се зборува за формирање на клуб кој ќе биде активен, во кој што ќе работи тениска школа, во кој што ќе може да се градат кумановски тенисери. Некаде околу 2010 година се сретнав со Драган Божиновски, покојниот секретар на Сојузот на спортови на Куманово, и разговаравме на тема формирање на клуб и он даде иницијатива дека тој административен дел ќе го заврши, целата поддршка Сојузот на спортови ќе ја даде за да се формира клубот. И така бидна. Така да клубот го формиравме на 23 март, првиот ден на пролет. И од тогаш наваму функционира убаво. Покрај вас имаше ли некои други ентузијасти кои се вклучија во таа цела работа да биде тоа што побрзо завршена, таа правна процедура пред се? Па, најголемиот дел го заврши Сојузот на спортови. Инаку, нормално е здружение на граѓани, и луѓе кои го сакаат тенисот, се собравме заедно, функционираме заедно, работиме за доброто на тенисот и сега за сега оди одлично. Кажете ни како беа првите почетоци? Нормално во секоја работа, па и во спортот, секој почеток е тежок. Вие имавте ли некои искушенија, предизвици на самиот почеток и како одеше генерално таа работа? Па да, имавме отпор, има проблеми за тренинг простор во почетокот. На терените на ке имавме одредени субјективни отпори, пречки, имаше скепса, неприфаќање. Луѓето не верува дека во тенисот, некој не верува дека Куманово може во тенисот да даде квалитетни деца, квалитетни тенисери, но со време, со наша упорност и истреност, покажавме дека школото изуzetно добро работи и за кратко време децата се оспособуваат да играат на државно ниво, на сите турнири од нивна возраст, зависно во која категорија се. Да, меѓутоа мора да кажеме дека во минатото Куманово немаше да тенис. Еве, вие и уште некои клубови во Куманово се обидуваат некако овој спорт да го не да го наметат, него да го младите засакаат, бидејќи иако има една синтагма вела дека тенисот е многу скап спорт, меѓутоа
Младите сепак го сакате, вие имате бројка на дечиња кои тренирате и кои работат. Да. Во нашиот клуб помина досега некаде околу 70 до 80 деца последниве Така. 8 години. Карактеристично е за тенисот што децава сакаат да пробаат, доаѓаат. Интересно ми е на почеток, но бидејќи бара ангажман и голема концентрација, да се совладаат сите технички елементи, на некои од нив, им фали концентрација, таа дисциплина и барат поедноставни спортови. Добро, што треба едно младо дете, како нашиве гости на 7, на 8, 10 години, кога ќе стартува со тенисот, кои се првите совети? Што им велите ви? Значи, првото нешто што го сакаме да го видиме кај детево кој доаѓа во клуб, да видиме како тоа дете реагира на топка. Така. Дали кога топка скака се движи, он ја прати, сака да ја фати, да се координира со неа. Штом детето реагира на топка, значи има предиспозиции се занимава со тенис. Добро. И со добар тренажен процес, гаранција е дека детето ќе ги совлада тениските елементи, да може убаво да игра тенис. Односно, и мисијата на нашиот клуб е Куманово да го направиме град кој ќе биде препознатлив по убава тениска игра. Значи сите елементи да бидат убаво, правилно совладани и наш ученик, наш тенисер кој ќе излезе на терен да се препознава дека е играч од тенис клуб Куманово, да има грациозност, елегантност, секој што треба. Сега да ги запрашаме и нашите гости. Од мојата десна страна е Мате Додевски, 10 години. Мате, од кога ти почна да се занимаваш со тенисот и кажи ни кој те навлече во тајните на оваа игра? Јас со тенисов почнав да се занимавам пред едно 6 години, кога имав 4, кога не играв тенис. Татко ми почнуваше да ми купува некои пластични рекети. И со тие рекети јас многу го засакав тенисот, онака на кеј се играв со нив. И еден ден тој ме седна со мајка ми и ми кажа што сакаш да тренираш сега, дали сакаш тенис, фудбал или така натаму. Јас веднаш реков дека сакам тенис. И следниот ден, кога дојде викендот, тој ме одведе на тениски тренинг и од тогаш почнав да го тренирам, да го тренирам тенисот. Во почетокот беше малку тешко, но сепак после едно 3 години почнав веќе многу да го засакувам тенисот и да давам се од себе за него. Сега кажи ни кој удар ти најповеќе го сакаш во тенисот? Имаме бекенд, имаме форхенд, имаме серија на разноврсни удари. Кој вака ти најповеќе го преферираш? Па јас најповеќе го преферирам форхенд. Тој е силен нападачки удар. Знае многу да го измари противникот, да го изнервира, кога ќе ја пласираш топката да оди во некој дел на теренот. И така, тој удар е еден од... Гледаш ли тенис на телевизија почесто? Да, гледам тенис. Сега US Open го гледам. Го гледав Синцинати, Ѓоковиќ против Федерер, го гледав Вимблдон финале, го гледав Надал и така. Го гледав Надал, Ѓоковиќ. Бидејќи сега си тенисер кој треба доправо да се развива, го следиш секој турнир, како што рече, и да чуеме од прва рака кој е твојот фаворит на US Open. Кој финале ти го предвидуваш? Мојот фаворит на US Open е Ѓоковиќ. Според резултатите до сега, Ѓоковиќ највеќе имаше шанса го победи Федерер на Синцинати во финале и го победи на Надал на Вимблдон. Така да тој по мене највеќе има шанси да е до финалето и да со
например, Надал, да кажеме, да изигра многу добар меч и да го освои US Open. Благодарам, одиме до твоето другарче Леонид Андреј, он има 8 години. Леонид, од кога ти се занимава со тенисот и како ти оди целата работа? На колку години почна да тренираш тенис? На 5. Кој те вовлече во тајните на тенисот? Дали твоите родители или пак твоите другарчиња? Моите родители. Што ти велеа тие кога отиде прв пат на тенискиот терен? Ти дава ли подршка? Секако. Да. Имаше подршка од нив? Да. Добро. Одиме до третиот наш гостин и он да ни каже нешто за неговите први почетоци во тенисот. Повели. Јас кога почнав тенис, на 4 години почнав и Не беше тешко. не. Еве го Значи, нели тренерот до тебе, што те тој советуваше кога почна да тренираш? Значи прво кога дојде во клубот се игравме, нели? Со топчење игравме различни игри, брзи, динамични, кој ќе победи, која група ќе победи. Ти продолжуваш понатаму, Многу беше интересно, нели? ти продолжуваш понатаму, ќе работиш и на полето на тенисот и се надеваш дека еден ден ќе станеш успешен тенисер, така ли? Добро. Значи, Ајде вака да објасниме Горан пластично ако може. Што му дава тенисот на еден млад човек? Мислам во смисол на развој на телото, на психа и така натаму. кога ќе погледнеме тенисериве, нели, на телевизија, веднаш може да се примети дека сите имаат убав, изразен, исправен став. Фино градени, позиционирани, развиени рамења, многу лесно и елегантно се движат. Рационално. Сите движења им се убаво одмерени, убаво поставување на топка, од крај на крај на терен пристигнуваат многу лесно. Тоа на телевизија кога се гледа изгледа многу едноставно, но во стварност е доста тешко бидејќи самиот терен е голем. Што добиваат децава? Ние имаме неколку категории во клубот, во нашето тениско школо. Имаме црвена група, црвен тенис, портокалов тенис. Црвен тенис играат децава до 7 години. Портокалов тенис играат децава до 8 години. Зелен тенис имаме две категории до 11 и до 12 години. И после 12 години веќе оди тој јуниорски и младински тенис. На секои 2 години, 14 до 16, 16 до 18. Кај нас децава од најрана возраст, значи од црвен тенис, добро е да почнат на 4-5 години. Прво, у таа група работиме убави, забавни игри, со топка, со маркери, различни надпревари. И надпревари со рекет. Значи, тоа е забавна работилница каде што ги учат движењава, агилност, координација и покрај тоа неприметно ударите у тенисот. И со време, после поминување на тие први 5-6 месеци кога топчето буквално се промашува, од 10 топчиња се погаѓаат 4-5, нели, половина се промашуваат, со помош на тренерите им се дава позитивна поддршка на децата да таа фрустрација да ја надминат и да почнат поуспешно да ги изведуваат ударите. Гледаме дека имате добра опрема, знаеме дека тенисот е скап спорт. Како успевате сето тоа да го испратите од кај новите финансиски средства, да на некој начин сето тоа се изфинансира, а клубот да работи нормално? Клубот иако имаме надпреварувачи во тоа е Матеј. на македонско ниво и на меѓународно ниво, бидејќи Матеј игра веќе на учесник на меѓународни турнири во Србија. Иако имаме такви резултати, нашиот клуб функционира на аматерска база, односно само финансирање. Финансирањето на ниво на покривање на трошоците за тренинг, бидејќи терените на кои што работиме
се со тврда подлога и топчињата многу брзо се амортизираат. И они не се најголем трошок. И ако земеме предвид дека овдека имаме 80 топчиња, во други корпи имаме по 100 топчиња, и постојано се трошат и губат на тренинзи, трошокот е постојан. Финансиска помош немаме, значи клубот работи на самофинансирање, финансираат родителиве, а помош од општина имаме што ни овозможија тренинзите да ги држиме на спортските терени, на новите спортски терени кај спортската сала преку летен период и во економска школа. Значи услови имаме доволно. Во време економска школа во зимскиот период. Во зимскиот период, да. Добро. Во салата. Значи имаме услови да работиме на елементарно освојување на тениската техника. Така. Децата ќе научат техникава, но за поголеми резултати треба секојдневна работа и напорен тренинг. Дали се родителите задоволни од она што го работат нивните деца? Имате ли комуникација со нив? Да, одлична комуникација. Во секој време родителите се јавуваат, прашуваат, се што ги интересира. Секогаш сме отворени како на телефонска линија, така и на нашиот Facebook профил. Тоа е нашата званична страна, Тенис клуб Куманово на Facebook. Тука може да се постават сите прашања и да се добијат одговори кои ги интересираат родителите. Ние во Куманово имаме сега тениски игралишта само на тврда подлога, на шљака. Да, се уште немаме. Дали е тоа скапо да се направи или пак нешто друго треба? Тениски терен на земја е поскап. Поскап за одржување, бидејќи мора редовно да се сервисира, да се одржува, да се донесува земја, да се чисти, да се равни, да се одржуваат самите играчи. Значи треба веќе тениска култура за движење по таква подлога, пошто бара специфично движење за да не се уништи подлогава, она е од неколку слоја. И кога таа подлога користат тенисери кои знаат да ја користат, таа подлога може повеќе да трае. И нормално треба ангажман на носо да се прска, стручни лица, тука треба. Да. А да не збориме пак за трева, тоа е поуште поскап. Па трева, тениски терен на трева, мене не ми е познато дали има на Балкан. Тениски терен на трева. Мислам дека нема. Да, ја мислам дека нема, бидејќи е многу тежок за одржување. Колку што треба да има трева на еден тениски терен, уште толкова површина, може би дупло поголема, треба да има на страна од трева која редовно ќе се одгледува, за да може уништената трева на теренот да се замени. Тоа не е едноставен процес, доста скап. Добро, во секој случај, вие имате зацртано некоја визија како да работи клубот и понатаму. Верувате дека во сите овие зацртани цели ќе успеете во наредниот период и што може евентуално да ве спречи да не успеете? За сега ништо не може да не спречи, бидејќи нашиот клуб работи на формирање на група, на критична група на тенисери, кои ќе останат од тенисот, ќе се надпреваруваат, која група на другите деца ќе им покаже дека тенисот може да се совлада и дека е многу убаво да се игра. И кога ќе се научи тенисот, дека може да се оди на турнири, на многу интересни турнири на државно и на меѓународно ниво. Значи, со формирање на таа играчка група, работиме на формирање на нов млад тениски кадар. Веќе имаме помлад тренер кој се усовршува, оди на курсови, на обучување, така да ќе имаме уште еден ITF лиценциран тренер во клубот и ќе бидеме вкупно покрај мене 2 ITF лиценцирани тренери. Меѓутоа, Горан, еве едно логично прашање. Од Куманово, па и од Република Македонија не успеавме да извадиме еден екстра класа тенисер. Зошто? Зошто? Во Македонија има прекрасни деца што играат тенис. Морам да го спомнам тука Јанкуловски, кој моментално е во Америка. И Русевски нешто имаше некои резултати. Да, Русевски до сега беше наша најдобар рангиран ATP играч.
на 200 и така некој место беше. Одличен рейтинг. И Русевски не е тука. Русевски е во Кина, таму работи како тренер. Така. Значи, наместо да работи овде да оспособува нови генерации, нели? Тој е во Кина. Нормално. Подобри услови. Условите се главната причина зашто немаме тенисер во првите, да кажеме, 50 тенисери. Да, па тоа да биде некоја мотивација за овие млади деца да идат по неговите стапки, кога ќе имаше еден голем бренд како Федерер, како Џоковиќ, и во тие земји младите се мотивираат да одат по неговите стапки. Али тука е Лина Ѓорчевска. Да. Лина Ѓорчевска во женскиот тенис ни е наша неголема надеж. Многу сериозно работи. Таа работа се одвива во последните 7-8-10 години со редовни тренинзи. Јас се сеќавам во југ татко и секојдневно ја носеше на тренинг, секојдневно, и еве до кај она стигне. Значи со шанса да направи многу добар резултат, многу добар рейтинг. И сега, дали сметаш дека во нашиот град, па и во сите градови во Република Македонија треба да има мини лига на деца во тенис, за да може од овој квантитет да се вади квалитет? Затоа што ако децава само тренираат, а нема од време на време тоа да го покажат каде што треба, некако не оди таа работа. На градско ниво се уште немаме доволно деца кои играат тенис, за да може да формираме лига, нели, или редовни турнири, кои ќе се одржуваат на седмично или на двоседмично ниво. Тоа може би во некоја блиска иднина после оваа емисија, ако почне. Што е потребно да се направи на лигата? Колку дечиња треба да има? Значи, за да имаме такво одржување на редовни турнири по категории, минимум е да имаме некаде околу 16 на деца од црвен тенис, слична бројка 12, слична бројка портокалов тенис. Значи, зборам за тениски школи, за да може редовно да играат. Таква бројка треба да биде, тоа е некоја минимална бројка исто за зелен тенис до 11 до 12 години и понатаму. Во тенисот конкретно, за остварување на добри резултати, барем овие сите аналитичари, експерти велат дека клучно е во клучни моменти да работи главата. Ако тенисерот има добра психа, вика секогаш знае да го победи својот противник. Зошто е така? За да дојде до тоа ниво, да му зависи играта, резултатот на мечот од главата, прво мора да ги совлада сите елементи од тениската игра, кои се, нели, бројни. Од бекенд страна, форхенд страна, смеч, сервис, волеј, движење. Кога сите елементи ги се совладат во тениска школа, а не е можно да се совладат без тениска школа, значи мора под стручно око на тренер да се напредува, после кога ги освои играчот тие елементи, ќе може да се работи на психа, на кој начин да ги користи, да ја користи техниката која ја знае. Инаку, ако не се знае техника, колку да е чврст и убеден играчот, колку да има висока самодоверба, он тоа не може да го изведе, да го реализира на терен. Треба многу да се добие во квалитет на тениска изведба и после тоа да се примени во меч. Многу е клучна и искраната во развојот на овие дечиња, па еве да го запрашаме Михаил. Михаил, каков начин на искрана ти применуваш еве кога имаш тренинзи? Што дома јадеш најповеќе? Месо. Добро. Не, од овошје. Овошје, да. Сезонско овошје, сега што се јаде. Јаболко. Така, банана е добра за крушка. така. И тиква преку зима, нели? Тиква. Да. Баба прави, нели? Да. Ајде да го прашаме и твојот другар Леонид. Најдобар другар или брат? Брат. Да.
Што јаде Леонид кога пред да оди на тренинзи? Твоите родители што ти даваат? Која храна најповеќе? Затоа што велат дека храната е клучна за добар тренинг. Така ли е? Што ти јадеш најповеќе? Од овошје. Од овошје од храна. Месо, риба? Риба јадеш ли? Месо Да, јадам. и овошје. Добро. Еве сега Мате ќе ни каже што он најповеќе од храна применува кога ќе оди на тренинзи. Јас од храна најмногу применувам така со овошје, например банана, јаболко, еве сега кога бев на одмор, кога одам на плажа, прво мама ни дава овошје, па потоа се друго што ќе земе. Па тоа јаболка, круши некогаш кога купиме, некогаш лубеница така. Така. Значи здрава храна. Да. Тоа исто со месо. Со месо затоа што месо има многу протеини и тоа ти дава сила да трчаш по терените и така. Добро. Ова Горане намерно го прашува затоа што многу мина гледам овие млади генерации кога тренираат, знаеш, има некој период имаат квалитетна исхрана, па потоа малку чипс, кока-кола, смоки, едно од друго и на некој начин прави дисбаланс во организмот. За да овие деца станат успешни спортисти, мора да се хранат здраво. Дали тоа точно? Апсолутно. Многу битен елемент за децава да им се објасни дека треба здраво да се хранат е да почнат да се занимаваат со некој спорт. Тоа не мора да биде тенисот, имаме и други многу убави спортови. Во тој тренинг процес на децава им се објаснува што не е добро да се јаде. Дали премногу слани или премногу сладки производи. Тоа на клубско ниво се решава во тренинг процесот со децава. Но можеби на национално ниво треба се делува, бидејќи некои земји воведува посебни давачки за производи кои имаат поголема содржина на сол и поголема содржина на шеќери. Значи, ако кај нас таков производ чини 10 денари, и тоа му е мало продажна цена, која би била иста и во другата земја, во друга земја има посебна давачка од плюс 15 денари и таму чини 25 денари. И децава ќе се одвикнуваат да јадат производи кои се штетни за нивното тело. Тоа е како за нивна возраст, така и за возраст, како за нивна возраст се однесува и за целото население, за сите категории возраст. Да, тие може да јадат оваа храна што ја споменав пред малку, меѓутоа тоа да не биде често, бидејќи овие нутриционисти, овие што се за храна, луѓе компетентни велат дека секој спортист потенцијален мора да строго внимава на својата исхрана и да пие што повеќе вода. Да. Значи децава кога доаѓаат на тренинг имаат обврска да носат шиша со вода. Значи помалите деца најмалку половина литар. И таа вода за време на тренингот се пие, се троши. Поголемите деца, возрастните носат шиша од литар и пол, која за сат или два ќе биде потрошено од една страна. Таа количина на вода која поминува низ нашиот организам помага да се ослободиме од токсините кои веќе се складирани кај нас и многу поволно влијае на целиот организам. Еве, што може да очекуваме од оваа година до крајот, да ни кажете што имате активности и што планирате за 2019? Пред да ви кажам тоа, сакав гледачиве кои следат емисија, посебно родителиве, сигурно кај нив се појавува прашање што е тоа што треба да моево дете научи да игра тенис, да стане тенисер или да стане уште подобро тениски надпреварувач. Потребни се 4 елементи.
Прв и најважен елемент ние дете кој позитивно реагира на топка и на спортски активности. Втор елемент е некој кој ќе може да ги води низ тој тренажен процес, значи нели квалитетен клуб и тренери. Трет елемент е услови каде тоа што може да се одвива, спортски терени, сали. И четврт елемент родители кои мора да му дадат поддршка. На прво ниво, пред да се излезе на меѓународни надпревари, поддршката од финансиски аспект не е голема, нели? Поголемиот број од семејства мислам дека тоа може да го пружат на децава, но најбитна поддршка е психолошка. Пошто децава ако ги најдат на проблеми во надпреварување, во тренинг процес, мора да им се дава позитивен стимул, позитивна критика за да им се помогне да останат во спортот и да ги совладаат сите елементи. Сведоци сме на една, сега малку ќе разговараме за светскиот тенис, една голема доминација на тројца тенисери, великани на овој спорт, може веќе слободно да кажеме. Федерер, Џоковиќ, Надал, кои со децении доминираат и тие, како овие дечиња, почнале од мали нозе, меѓутоа стигнале до самиот врв. Што се случува во светскиот тенис? Еве имаме тројца играчи кои доминираат, а овие помладиве се уште не можат ни да се доближат. Зошто? Значи имаше еден период од неколку години каде што сите очи на љубителите на тенисот, тениската критика беа вперени во Федерер и Надал. Они обично ги играа финалињата на турнирите и тие клучни дуели беа меѓу нив. И кој ќе победи? Федерер, Надал, Федерер, Надал. Многу интересно, бидејќи се работи за двајца играчи кои имаат сосема поинаков стил. Различен стил на играње, различна физичка градба, и е многу интересно да ги пратиш на тереневи. А после тоа, нели тие двајца најдобри дивови тениски, после тоа се појави едно дете од Србија кој почна да ги добива. И да кажеме дека во меѓусемните дуели тој води против нив двајца. Да. Значи, која е величината на Џоковиќ? Величината на Џоковиќ може многу едноставно да се представи со тоа што он ги добива најдобрите тенисери кои се појавиле до сега. Тоа се, нели, Федерер и Надал. Има една дефиниција која за тројцата сега ќе се обидам да ги парафразирам овие аналитичари во тенисот. Велат Џоковиќ е голем напреваровач, Федерер е елегантен мајстор на тенисот, Совршен, а Надал е робот на тенисот. Како тоа да го објасниме? Па да, може би не робот. Надал има многу убава техника, специфична негова, со тој изразит топ спин, јак удар, кој е многу тежок за враќање. Така. Сите играчи кои се наоѓаат од неговата спротивна страна се изфрустрирани, бидејќи добиваат брзи, јаки, тешки топки со дупла ротација од вообичаена. Значи, он е совршенство од друга страна, за разлика од останатите играчи, бидејќи има специфична структура, многу јако и експлозивно движење. И нормално чврст карактер и психа. Он исто така се занимава со тенисот од најмала возраст. Почнал кај неговиот чичко, нели, во клубот. И бидејќи почнал на мали години, нели, толку добро има совладано техникава, што важи за другите тенисери, да се наоѓа на ова ниво, на светско ниво. Федерер, задоволство се гледа Федерер, може би најсовршен играч кој се појавил до сега, со најрационално, најергономско движење. Он цело време игра, а не се приметува дека има замор кај него.
и психички е изуzetно стабилен, перфектно изведување на удари. Сите удари му се совршени. Задоволство да се гледа. Сега на таа тројка малку позастанува Енди Мари. Сега он имаше една тешка повреда. Се обидува да се врати, меѓутоа тешко оде. Енди Мари е исто така многу упорен играч со многу голема трудолюбивост, има постигнато што го има постигнато, но заостанува позади големата тројка. Ние треба да сме сретни што живееме во ерата на тенисот во која што играат овие три великани. Сега, Ѓоковиќ влезе во историјата со сите мастерси. Федерер има најповеќе Гранд Слемови. Каде ти ги гледаш овие тројица во наредните 2 до 3 години? Федерер има 37 години и кусур, Ѓоковиќ 31, Надал 32. Каде? Слично како со Мајкл Џордан, кој го дигна нивото на кошарката за неколку нивоа, таков ефект гледаме и во тенисот. Федерер ја дигна тениската игра на неверојатно ниво. Како по квалитет, така и по возраст. Федерер, моја претпоставка е дека може сигурно ќе игра до 40 години. Веќе ја запамтив неговата изјава дека он го игра тенисот затоа што ужива во него. Значи во самата игра. Затоа што го сака. Ако нешто го работиш и го сакаш, не сакаш да се откажеш од него. А Ѓоковиќ Џон Мекеро вели и Куертен вели дека Ѓоковиќ ќе игра до 38. може би повеќе. Зависи. Да, вика пропорцијата на телото му е најидеална од сите тенисери. Исклучително еластичен, значи он е атлетичар во тенисот, со атлетски движења, многу голема еластичност, распон на движење. И најверојатно така и ќе биде, и посебно со неговата упорност и желба да биде подобар, да биде значи жестоко да граби кон успесите. Така да ќе биде доста интересно во наредните години во тенис. И ние ќе уживаме. Јас си посакувам многу успех во понатамошната работа. Матеј, Леонид и Михаил, да ги гледаме што повеќе на меѓународни напревари, да донесуваат успеси на градот Куманово и на Република Македонија, а на тенискиот клуб ваш му посакувам многу успешна работа и верувам дека ќе успеете во вашите амбиции. Да, нашите амбиции, како што реков, е да го направиме Куманово град во кој што ќе се игра убав тенис. Добро е децава да пробаат повеќе спортови. Да не забораваме каде може да се пријават сите деца кај вас ако сакат да тренираат тенис. Наједноставно е на Facebook профил Тенис клуб Куманово. Да. Тука едноставно се пишува порака, сите прашања што ги интересираат родителите. Убаво е да се пуштат децава да пробаат тенис, да видат што е како, да го запознаат. Значи во Куманово, нели, имаме нови терени, покрај нашиот клуб има уште еден клуб, тенис клуб Тумба, така да родителиве кај да изберат децава да го пробаат тенисот, нема да погрешат. Ви благодарам уште еднаш, од срце ви посакувам успешна работа, а вам, почитувани гледачи, ви препорачувам да станете и понатаму со програмата на К3 телевизија.